премиерата, се надевам дека публиката да ја праша. Јас сум реално задоволен од тоа што направивме, една фина чиста гола претстава, која е доста духовита, има духовити моменти, ама има и трагични. Конкретниот е фактички начин на гледање. Значи, во нашиот свет во кој живееме денес, сите сме подложни на тоа да подлегнеме на некои критериуми кои ги наметнува општеството и другите. И ние, наше огледало се они самите, значи, како не преживуваат и како не гледаат, така и ние се однесуваме. Претставата е реплика на тоа, да не се случува. Па пораката на претставата, значи, ја можам да зборувам од име на мојот лик, а тоа е дека среќата е некогаш позади тебе и треба само да се свртиш и да ја најдеш, а не да трчаш без глава по неа.